Преполната сала на последната вечер од фестивалот Инвиница Веритас беше круна на петдневната богата програма која не ја остави рамнодушна публиката ниту една вечер. Преку 1300 посетители имаа можност да се релаксираат со комедиите кои ги одиграа бугарските, охридските, велешките и за крај босанскиот актер Драган Маринковик Маца, кој цели 2 часа беше на театарската сцена. Па врло нам е потребен. Имате прекрасна публика, одлична, многу спонтано комуницировме, тоа е оно најважното кај стендап комедиите. Морам да кажам дека знаете да препознаете што е добар хумор. Имам една нова представа. А хуморот е потребен како никогаш досега во борбата со стресното секојдневие, вели Маца. Негде сам прочитал од едног политичара. Многу ни е потребен. Зошто единствено преку него? Ки ги скажеме секојдневните стресови. Мораме да сватиме дека животот е краток. И затоа хуморот нека не биде вечен сопатник. Градоначалник сим граѓанима да овде, ако они сами... Истиот став го дели градоначалникот Емил Дончев, кој годинова не пропушти нито една представа. 5 вечери, 5 постановки. Мислам дека виничани беа задоволни од сите 5 постановки, сите 5 представи што се одиграа изминатите 5 дена. Секоја година сме се подобри и подобри, ќе се трудиме и во наредните години да остане така. Во овие времења хуморот е единствено нешто што ни останува и така да Виница живееше овие 5 дена со хуморот, следната година еве да се надеваме на уште подобри представи. Инаку реализацијата на фестивалот Инвиница Веритас годинава чинеше околу 700.000 денари, средства обезбедени од Министерството за култура, Општина Виница и организаторот Домот на културата Тошо Арсов.